Преку обука за гостопримство, угостителите од малешевијата ќе учат да бидат добри домаќини за туристите кои ќе доаѓаат од страна. Давателите на туристички услуги преку пакет мерки ќе го подобруваат квалитетот на услугите, за да добијат максимално задоволни туристи и клиенти. И во тој аспект да понудиме навистина еден пакет на квалитетни услуги кои што заедно со содржините кои што веќе се развиваат во микрорегионот ќе бидат навистина една примамлива понуда за туристите и очекуваме дека како резултат на тоа ќе придонесеме за поголема промоција и на микрорегионот и секако за да се зголеми и посетеноста и да се промовираат, односно она што ги има како потенцијали, а до сега не биле доволно промовирани. Со ова, практично ќе бидат поставени и високи стандарди за европски туризам, но и за развој на малешевијата. Туризмот, надградбата и подобрувањето на квалитетот на услугите е секогаш лајтмотив, значи секогаш може да имаме и подобро од тоа што го нудиме, да имаме повисоки стандарди за да бидеме поконкурентни. Овој регион, малешевијата и Пијанецот, е познат по својата гостопримливост и по начинот на комуникација, меѓутоа секогаш, особено во туризмот, во угостителството, има трендови кои што бараат, нели, повисоки стандарди, попрофесионален однос кон сето тоа и токму затоа е креирана и оваа работилница, таа е резултат на изразените потреби од самите локални чинители. Обуката, која ќе биде спроведена на 17 септември, е во рамките на проектот Малеш Пијанец, кој го реализира локалната акциска група, а досега се пријавени околу 15-тина учесници од различни субјекти.